Затоа што ние имаме во повеќе телевизиски куќи, поготово во националните телевизиски куќи, политички емисии кај што наводно не се плаќа, можеш да бидеш поканат, тука не е тоа реклама, кога се рекламираш сигурно ќе си платиш и така треба да биде. И ние сме блокирани и мене ми е драго што еве излезе еден подкаст квалитетен кој што сака, просто кажано, да дозволи граѓаните, политичките партии, претседателите и нивните членови да дојдат на овој подкаст и ако имаат нешто да кажат, да понудат идеи како да ги решиме овие проблеми. Ви благодариме. Вие во Америка, ако не се лажам, сте живееле три децении. Вие сте дипломиран економист. Во Америка сте имале две фирми за филм. Така да имате големо искуство околу економијата, би рекол. И знаете како функционира Америка, посебно на тој бизнис.